Задачата гласи: имам 7 килограми од еден тип кафе кој чини 35 денари на килограм и 5 килограми од друг тип кафе кој чини 47 денари килограм. Целосно ги мешам. Колку чини килограм кафе од мешавината? Значи, тоа е задачата. Задачата е од типот мешавина. Решение? Првен да видиме што се бара од нас. Колку чини килограм кафе од мешавината? Значи, нас ни интересира цена на килограм од мешавината. Значи, тоа ќе ни биде променливата. Нека икс е еднакво на цена во денари на килограм од мешавината. И кога ќе добиме колку е икс, тоа ќе биде одговор на задачата. Сега што да прашаме? Ние сакаме да знаеме цената по килограм, а може да прашаме колку имаме килограми. Така, колку има килограм мешавини? Колку има килограм? Колку што имаше од првиот, плюс колку што имаше од вториот. Значи, имавме 7 килограми од првиот, плюс 5 килограми од вториот, односно имаме 7 плюс 5, 12 килограми мешавина. Тоа е вкупно. Значи, колку вкупно ми чини мешавината во денари? Мешавината чини, колку имам? 12 килограми, икс денари на килограм. Ова ќе биде чисто денари, односно 12 икс денари. А колку чини од првиот тип? Колку чини од вториот тип? Кога ќе ги мешам, треба толку да биде. Значи, кафето од прв тип чини колку? Наместо 12 имаме 7 килограми. Наместо икс знаеме точно колку е, 35 денари килограм. Пак килограмите се кратат, добивам 7 по 35 денари. Колку е тоа? 7 по 35 еднакво 245 денари. Истото ќе го правиме за вториот тип. Колку имаме? 5 килограми сега. По 47 денари килограм. 5 по 47 денари. Дигитрон. 5 по 4, 7, еднакво 235 денари. Е сега, мешавината чини збирот од овие. Значи, овие ќе ги соберам и ќе го едначам на ова и со тоа можам да решам за икс. Значи, 12 икс е еднакво на 245 плюс 235. Сите треба да бидат денари. Денари, денари, денари. Значи, ја имаме истата единица денари. Значи, 12 икс е еднакво на 245 плюс 235 еднакво 480. Икс е еднакво на 480 делено со 12. Пак дигитрон, 480 делено со 12 е 40. Значи добивме икс еднакво на 40. Што беше икс? Цена по денар на килограм. Значи, одговор на задачата е мешавината чини 40 денари на килограм. Тоа е одговор на задачата.